за жал, безбедносно сензитивен. И тоа што го каже и колегата, навистина мислам дека лесно е да се влијае на околу и поради поврзаноста на државите и поради сличната демократска состојба, односно ниво на демократија, на медиумска култура која што владе. Јас баш минатата недела бев на северот на Косово, каде што се тензиите. Можам да кажам дека во делот на Митровица, каде што е нели српското население, руската пропаганда е застрашувачка просто. Можете да ја видите на графити, можете да ја почувствувате во разговори со граѓаните таму. Но исто така можам да кажам дека зошто е тоа така, веројатно голем дел од вината се должи на владата во Приштина која што оставила простор за нешто вакво. Значи владите во овој дел на Европа, на Балканот, мора да бидат свесни дека мора да се контролира наративот. Не сме да се остави простор за вакви злонамерни упади од страна на вакви центри. Значи кога ќе се говори со јазикот на интеграцијата, кога ќе се говори со јазикот на меѓусебното прифаќање, пријателство, на заеднички соживот помеѓу сите луѓе кои што живеат на овој полуостров, мислам дека многу помалку ќе се остави простор за ваквите други наративи да завладеат. Мора да направиме разлика, она мислам што е клучно да се разбере помеѓу дезинформации обични, би ги нарекла, кои што се секојдневија и кои што произлегуваат од, не знам, понекогаш тие дезинформации ги шири самата влада, официјални лица на владата, функционери, институции, невладени организации, медиуми и така натаму. Дури, не знам, какви структури, меѓутоа не се дел од вакви воени и организирани напади кон една држава. Значи, тие дезинформации треба да се стават во едно купче и со нив да се занимава фелата, односно професионалните новинарски организации, медиумската писменост како процес и така натаму. Кога се работи за структурни напади и упади во безбедносниот систем на една земја, мислам дека тука апсолутно мора да реагира државата и институциите на системот. Така што оваа разлика